И во денешново видео ќе истражуваме еден друг пат во едно многу добро поле, а ќе го истражуваме овој пат ваму. Не знаеме што има таму, затоа сега одиме да дознаеме, а вие сигурно го имавте гледано видеото каде што го истражувавме едно друго поле. Така да сега ќе го истражуваме ова друго. Ево, на почетокот има веќе една кеса и иначе има многу трнје, таму има некоја ливада. Иначе да знаете дека од овде вака можеме да се изгубиме. Ама јас за вас ќе го истражам ова поле, може и кучиња да ни излезет. Иначе еднашка овдека имаше мечка, имаше поминато. Овде. Да видиме што има интересно. Овде има река. Мислам дека ја имате видеа кога со Михаил, мојот другар, ви кажавме реката. Овде има многу трнје. Само да ви кажам дека ваму има куќи, така да ако во некој случај се изгубиме, знаеме дека на југ има куќи. А ние одиме до понатака, до каде што можеме, до таму ќе одиме. Така да се надевам дека има доста пат за одење. Ево таму ливада. Ако нема, шушна нешто тука. Ако нема, па наваму ќе одиме низ ливадата. Ама мислам дека нема повеќе. Да видиме, овде има многу трнје. Не. Ево, ако сакате да видите, ни таму нема повеќе пат. Така да, одиме на ливадата. А на ливадата ќе стигнеме најлесно вака. И сега имаме многу пат за одење, искрено сега кога дојдов на ливадава, некако ми е полесно, зашто таму беше затворено. А овде има бали, иначе кога ги видов овие бали овдека, си мислев дека се кучиња. Ене таму некоја кучарка за чување нешто. А одиме понатака да видиме што има. Ја еднашка сум била низ ова поле и еден некој човек со мојот другар ни викна. Таму гледам нешто интересно. Дали можете да видите, онде има некоја шолја или некое лабаво? Мислам дека не можеме таму да одиме, така да продолжуваме напред. А вие одма на Миха 123 каналот 22 субскрајбери, до 50 да стигнеме овој март. И ако сакате било какви идеи за снимање видео, пишите обавезно во коментари. Иначе, ја, извинете што претходната сабота и недела немаше иставено видео, но мојот телефон со кој што сега моментално снимам ми беше скршен. Се слушна нешто. Таму некој кеси има. Да видиме шо има. Има некој обично кеса, но да. Обично е. Да. Некоја обична кеса. Мораме да се вратиме на средина, бидејќи од овде знам дека одевме ваму, од ваму, од оној правец дојдовме. Така да одиме понатака. Ако сакате, после на крај од видео ќе ви кажам дека има и на друга страна да се истражува, ако сакате таму ќе истражуваме. Овде има уште бали. Се слуша некој звук. Мислам дека вие на камерава не можете да го слушнете, но да, се слуша некој звук. Ево, мислам дека тоа е звук од мотор. Иначе и таму има некои интересни работи. Мислам дека на овој пат нема ништо, да одевме таму, веќе имаше нешто, ама не е исчистено. Ево кучиња. Луѓе, дали да се вратам назад? Дали да се вратам назад, зашто слушам некое ержење. Вие мислам дека не можете да слушнете, ама јас слушнав, иначе од онаму го слушнав. Од онаму го слушнав ржењето. Па не знам дали ми се причинува. Да, мрда нешто. Слушав некој гласов човек сега. Мислам дека треба да се вратам. Да видам што има ваму. Ено некоја кеса, ако ја гледате. Ево. Кеса некоја, мислам дека е лошо што ја избрав оваа страна низ поле да одам, пошто ваму најповеќе има доаѓано кучиња. А сега ќе видам што се дешава понатака. Иначе има некои интересни работи. Еднашка имаше вреќа со нешто, но тоа нешто јас и мојот другар не можевме да го најдеме. Така да ќе одиме по други, ево. Дали е можно дека вреќата пред неколку години што ја видовме, ја видов и сега? Не знам што има, не е нешто страшно. Мислам дека е обична вреќа. Ама, ајде да видиме, ако сакате за 3, 2, 1 да ви ја покажам вреќата, обавезно субскрајб и лајк дугме. 3, 2, 1. Ево ја вреќата. Што мислите на вреќава? Дали е нешто страшно? Дали да пробам да ја земам? Да видиме. Да, тежи нешто. Дефинитивно има нешто во неа. Дефинитивно има нешто во неа. Ова е првото нешто што го најдовме. Односно, јас го имам најдено и пред. Ама ова е, ако сакате посебно видео кај што го земам и истражувам што е, пишите во коментари. Ау, гледајте ви ова. Гледајте го шише. Гледајте го ова. Значи, не знае. А има нешто под мостот, само што не можам да го снимам, иначе ова е мостот. Чудите, видов некој човек. Видов некој човек. Видов некој човек. Ќе ви покажам какви чуда има овдека, но прво да се скрием, пошто видов некој човек, не знам кој. Прв пат го гледам, видов некој човек. Не можам, не смеам да ви го покажам, ама вистина видов некој човек. Сега си само. Поминува тука повеќе луѓе, сега помина еден човек. Познавам, ама јас ќе бегам назад. Пошто е назад. Деси нешто. Ќе избегам назад. Ќе се вратам рикверс. Гледам уште еден човек. А иначе тој првиот човек си замина и беше многу страшен. Не знам како да ви го опишам, ама јас, кога ќе си заминат повеќе луѓе што ги познавам, ќе ви кажам нешто друго и ќе го завршам видеото. Со тоа што одиме напред. Одиме напред да видиме што се дешава. Мислам дека е истиот човек повторно тука. Мислам дека ќе бегам повторно. Да се кријам. Ќе одам. Така да ова постанува многу страшно. Ево и ту. Ево и тука има некоја кеса. Ако сакате и втора епизода од ова, каде што истражувам нешто, пишите во коментари. А сега ќе, ако сакате, ќе одам и навечер да истражувам, ама мислам дека не. А сега ќе ви покажам уште нешто што има и ќе го завршиме видеото. Само да видите уште нешто. Морам да почекам овие луѓе да си заминат и после јас да заминам. А ако вие сакате втора епизода кај што бегам од овде, без никој да ме види и кај што ви покажувам нови работи, обавезно пишите во коментари, не заборавајте лајк и сабскрајб на Миха123 каналот, а јас се гледам со вас во следната епизода.